Ужасна е сликата на излезот од Струмица кон Валандово. Градежен шут, на секаде расфрлано ѓубре, отпаден текстил во купишта покрај патот. Ричиња со смет што се повеќе и повеќе се шират наоколу е дел од амбиентот на патот што води кон селото Костурино. Фотографиите на кои се гледа овој смет ги испратија граѓани преку веб апликацијата на ТВ канал ВИС Граѓански новинар. На овој регионален пат, иако од општината и од комуналното предпријатие има поставено знак за забрането фрлање на отпад, сепак несовесноста кај граѓаните е присутна. Ова место е полно со секаков вид на отпад. Бранко Георгиев, раководител на секторот комунална хигиена при јавното предпријатие за комунални дејности Комуналец, вели дека одделението за комунална хигиена работи секојдневно на расчистување на дивите депонии во Струмица, како и сите населени места. Јавното предпријатие Комуналец со Струмица, потешно одделението за комунална хигиена, работи секојдневно на расчистување на дивите депонии во населението, во сите населени места, како и во градот Струмица. За ваквата дива депонија што се наоѓа на патот према населеното место Костурино, можам да кажам дека во текот на 2020 година беше исчистена три пати. Таму поставивме и табла за дека не смеја да се фрла отпад, меѓутоа дел некои несовесни граѓани сепак и покрај нашите предупредувања и ознаки таму што се наоѓаат на самиот пат, се уште прават диви депонија. Мислам да ова дива депонија и ова пред таркања таму кај што се наоѓа, кај што има уште една, на истиот патен правец, ќе бидат исчистени во текот на следната недела. Меѓутоа, мислам дека во соплот ќе вроди ова што комуналните инспектори веќе почнаа да работат во две смени и мислам дека сега ќе се нема да постојат повеќе на овој дел, бидејќи секојдневно патрулираат екипите на комуналните инспектори. Од комуналната инспекција при општина Струмица, од делот на одделението за инспекциски работи, велат дека имаат двосменско работење, се со цел да се изврши детектирање, пронаоѓање на сторителите кои ги вршат ваквите дејствија на јавни површини. Комуналната инспекција при општина Струмица, како дел од одделението за инспекциски работи, во дел од својата надлежност на постапување Законот за јавна чистота, кој во себе предвидува забрани за одредени дејствија на јавна површина. Во конкретниот случај на вашето прашање за фрлање, оставање, согрување на отпад по јавни површини, можам да ве запознаам дека од минатиот месец комуналната инспекција работи двосменско, во две смени, од 7 часот наутро до 20 часот вечер, со цел да се изврши детектирање, пронаоѓање на сторители кои ги вршат овие дејствија на јавни површини. Во изминатиот месец на река Таркајна, тоа е на потегот од хотел Сириус до мотел Македонска кухја, во 4 наврати се затекнати лица кои вршат спалување и согорување на отпад од стари моторни возила. Против истите има покренато прекршачки постапки. Исто така, акцентот во овој период од страна на комуналната инспекција по одржана седница на Совет за превенција е ставени на булевар Маршал Тито, пазар Чешел, како локација на кои е детектирана појава на изложување и продажба на јавни површини. Во моментов, изминатата недела, континуирано секој ден, присуството е континуирано во текот на целиот ден на овие локации, исто и во поширокиот офат на општина Струмица, населени места, приградски населби, со цел да се изврши самото присуство да изврши превентивно делување за спречување на оваа појава. Состојбата со дивите депонии во регионот е алармантна. Се смета дека има над 100 диви депонии кои се големи загадувачи на животната средина.